студентски хакатон. Темата е креативни решенија во здравството. Целта е да се поттикне креативноста, иновативноста и тимската работа и покрај тоа да се разменат знаења и искуства. Учествуваат 7 тимови, од кои 3 тимови се составени од студенти на Факултетот за информатика. Хакатонот инаку има регионален карактер, бидејќи поканивме учесници и од средните училишта низ Македонија. Имаме учесници од училиштата Дьошо Викентиев од Кочани, Добри Даскалов од Крива Паланка, Славчо Стојменски од Штип и од едно училиште од Кавадарци. Очекуваме да произлезат некои квалитетни креативни решенија кои што ќе им помогнат на здравствените институции во вршењето на нивната дејност, кои што ќе ја олеснат работата на здравствените работници, понатаму на пациентите или на старите изнемоштените луѓе. Станува збор за компјутерски апликации, меѓутоа дозволено е да се користат и сензори, мерачи на, да кажеме, шекер или мерачи на притисок, на ЕКГ и така натаму. Значи се денес и утре ќе се одржува. Утре ќе биде прогласувањето на наградите. Морам тука да се заблагодарам на раководството на Универзитетот Гоце Делчев, кое што не поддржа и обезбеди средства за наградите од финансиските фондови на универзитетот. Ќе биде доделена прва награда во износ од 50.000 денари за студентска апликација, за најуспешна студентска апликација. Понатаму втора награда или награда ова би било за средношколска апликација во износ од 20.000 денари и ќе доделиме награда за креативно иновативно решение во износ од 5.000 денари. Овие два дена овде во факултетот ќе се одвива хакатон, односно надпревар по програмирање, каде што секој од нас ќе има за цел подобро да се запознае со програмирањето преку изработување на програми кои што ќе служат за во здравството. Доста поврзано, бидејќи тоа ќе ни помогне со наставата, така што целата таа теорија која што сме ја научили, сега ќе можеме да ја примениме во пракса. А исто така, јас учествував и уште некои колеги учествувавме на минатиот хакатон. Со што? Што изработите минатиот година? Па беше апликација поврзана со се што е поврзано со студентскиот живот. Ова година? За здравството. Значи, апликација која што ќе помогне за здравството, за полните, безпомошните лица, диабетичарите и слично. Веќе подготвена идејата? Па да, секако.